Хуманоста пред сѐ, по шести пат денеска драгоцената течност да спаси живот ја даруваше Александра Трифунова од Здружението на крводарители Светлост Б. Денеска дојдов да дарувам крв. Дарувам по 12-ти пат да спасам нечиј живот и планирам да продолжам да дарувам крв во иднина во овие заради хуманитарни цели. Крв даруваа и брачната двојка Коцеви. Дојдовме да даруваме крв да спасеме неколку животи. Ова ми е шести пат што даруваме крв. Па види, јас многу пати, 20 пати имам више давано крв и редовно давам. Па, нели, капката крв вреди живот. Ќе продолжите и понатаму. Да, да. Пораката до сите оние кои што немаат дарувано крв? Дека е добро крв да се дарува, да. Ова е прва заедничка акција на Здружението на крводарители од Баргала и Цивитас. Прва заедничка акција, Светлост Б од Баргала организира заедно со Цивитас, Здружение на граѓани. Одзивот е добар сега, за сега. Имаме околу 18 крводарители. Очекуваме околу 30, 35, колку се пријавени да дојдат. Многу и благодарам на сите оние кои дојдоа и оние кои ќе дојдат да даруваат крв, да спасат нечиј живот. Од трансфузиологија задоволни од бројот на собрани крвни единици. Крводарителската акција која денес се одржува во просториите на Регионалниот центар за трансфузиона медицина во Штип се одвива во најдобар ред. Досега имаме собрано повеќе крвни единици и во оваа прилика сакам да искажам голема благодарност до сите крводарители, до сите хумани луѓе кои дојдоа и одвоија дел од своето време и од својата драгоцена течност, со која, се разбира, ќе се спасат многу животи. Сподели љубов, денеска дарувај крв е мотото под кое се спроведе денешната крводарителска акција, а под покровителство на Акционерското друштво Баргала.